Во општините Прилеп, Кривогаштани и Долнени, преку проектот Трансакт започна реализација на услугата медицинска сестра во заедницата, проект што за првпат се имплементира не само во Македонија, туку и на ниво на Западен Балкан. Веќе се ангажирани осум медицински сестри и двајца психолози, кои што излегуваат на терен и посетуваат во моментов околу дваесетина социјално загрозени семејства. А целта е до крајот на проектот, септември 2026, да се опфатат над 500 лица. Во моментов веќе имаме ангажирано осум медицински сестри и два психолози кои што ги посетуваат лицата во социјален ризик, изготвуваат индивидуален план и проценка и во сооднос на тоа медицинската сестра секојдневно ги посетува и им помага во следење на виталните функции, меѓутоа и во земање на медицинска терапија, комуникација со матичниот лекар, закажување на термини за посеопфатни анализи и испитувања, се со цел овие лица да имаат подобра грижа. Некаде во месец мај тимот треба да се докомплетира и тој ќе се состои од 10 медицински сестри и пет стручни лица, како психолози, физиотерапевт и социјални работници. Услугата е целосно бесплатна, лицата може да се пријавуваат директно во просториите на Здружението, на нашата мејл адреса, Facebook страна, слободно може да не контактираат, излегуваме на увид, вршиме индивидуален план и проценка состојбата во семејството, меѓутоа и грижата што е потребна за потенцијалниот корисник и после тоа веќе медицинската сестра како услуга станува достапна за овие корисници. Проектот се имплементира во соработка со Центарот за социјална работа од Прилеп. Инаку ова, на еден начин, е продолжување на една претходна успешна приказна, а тоа е проектот Помош и нега во домот, кој што по неговото завршување премина под државна капа. Сите оние кои што не можеа да добијат помош и нега во домот заради недостаток на негуватели, како добра практика сфативме дека можеме да ги скрстиме и да му овозможиме на сите оние од листата на чекање на некој начин, барем времено, да добијат медицинска сестра во домот. И се надевам дека можеби како единствени оваа услуга како нова ќе премине и како законско решение, доколку овој пилот проект се покажи како добар. Проектот е реализиран од Здружението Центар за развој и едукација Прилеп, а е финансиски поддржан од Австриското сојузно министерство за социјални политики. За Сител, Дарко Штарговски.